Председателот Ѓоргиевнов по планово му го додели мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев за формирање на влада. Настанот во Билавонда го следи колешката Елизабета Галевска, ја вклучуваме во живо. Бети, каже ми што рече председателот Ѓоргиевнов. На Ѓорги Овдека предмалку во вилата водно председателот Ѓорге Иванов му го довери мандатот за состав на нова влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев по добиените гаранции, а по надминување на, како што рече, причките за доделување на мандатот. Председателот рече дека денеска пристапуваме кон исполнување на членот 84 алинеја 1 од Уставот на Република Македонија за определување мандатар за состав на владата на Република Македонија. Коалицијата предводена од социјалдемократски од Сојуз на Македонија, која има мнозинство во Собранието на Република Македонија, го предложи господинот Зоран Заев да биде кандидат кому ќе му биде доверен мандат за состав на влада на Република Македонија и изјави председателот Иванов пред да го врачи мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Заев пак од своја страна прочита изјава во која што се наведени точките од гаранцијата за добивање на мандатот, која што гарантира, како што рече, заштита на унитарноста, суверенитет, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Предлагам, доколку имаме изјавата од лидерот на СДСМ Заев, да ја слушнеме. Ја давам следната изјава. Прво, гарантираме заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Гарантираме заштита на уставниот поредок и територијалната целина на Република Македонија. Гарантираме заштита на државните интереси и унапредување на животот на сите граѓани без оглед на етничката, религиската и јазичната припадност. Гарантираме дека процесот на носење на одлуките за граѓаните на Република Македонија ќе биде во согласност со основните демократски принципи и владеење на правото, не доведувајќи ја Република Македонија во положба на подчинетост или зависност спрема друга држава. Ниту еден документ, платформа, декларација, акт или дејствие кои би биле спротивни на погоре наведените ставови не може да бидат услов ниту основа за формирање и дејствување на владата на Република Македонија. Благодарам. Бети, ја слушнам изјавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Тој ги доби гаранциите кои што ги бараше председателот Ѓорги Иванов за да заштити унитарноста на Македонија. Каже ми, овој настан секако го следеше меѓународната заедница, беа најавени многу амбасадори. Така, значи целиот овој изминат период од како СДСМ ги добија подписите за составување на владата од страна на сите оние коалицијски партнери, имаше голем дипломатски притисок околу доделувањето на овој мандат. Секако имаше, како што и председателот во изминатиот период сопствуваше, правни и политички пречки. Денеска Иванов прецизираше дека пречките за доделување на мандатот се надминати, затоа согласно членот 84 став 1 го додели мандатот за состав на влада на лидерот на СДСМ, кој пак, како што може да слушнате нашите гледачи, го прочита текстот на изјавата, која е всушност гаранцијата која што председателот Иванов ја побара за да може да го додели мандатот за состав на новата влада. Бети, како што напоменав, меѓународната заедница го очекуваше долго време овој момент во Македонија. Каже ми, какви се сега роковите, каква е процедурата од како лидерот на СДСМ го доби мандатот од председателот? Па сега по добивањето на мандатот треба собранието, председателот на собранието да закаже седница, таму има уставни рокови, може и јас мислам дека и во рокот откако ќе се постигне, мандатарот сега има рок од 20 дена да ја состави практично новата влада. Меѓутоа, како што и предходно изјавуваше Заев, тие ќе бидат и побрзи во однос на составувањето на новиот владин кабинет, далеку повеќе од оние 20 дена. Тој дури изјавуваше дека до крајот на овој месец ќе го има составот на новата влада, кој што ќе го избере собранието. Зависи сега од таа динамика како ќе одат разговорите меѓу коалицијските партнери за поделба на ресорите и составот на новиот владин кабинет. Кога владата, новиот владин кабинет и програмата на новата влада ќе бидат доставени од страна на мандатарот,
мандатарот до собранието, председателот на собранието ќе закаже собраниската седница која согласно уставот трае 3 дена, односно се дебатира за програмата на новата влада и новиот владен кабинет 3 дена во собранието, пошто се пристапува кон гласањето на изборот на новата влада, за што е потребен 61 глас од страна на претениците.